Кратки најави за денешниот дневник. Има ли правен лек за одобрението за градба на хотелот во Лагадин? Владата донесе одлука за намалување на цените на млечните производи и тестенините. По трет пат одложено судењето на тројцата гинеколози во случајот со родилката во Апоска. Излезе од печат прирачник за деца со дислексија. Со најавените и останатите содржини на дневникот започнуваме по временската прогноза. Останете со нас. Трпе Инвест ви донесува метео на ТВМ. Денес во Охрид умерено облачно и стабилно време со врнежи од дошт, ветровито и релативно топло за овој период од годината, беа измерени максимални 13 степени Целзиусови. Дождот ќе продолжи и во текот на ноќта кон сабота. Утре над најголем дел од Европа дестабилизација на времето која ќе донесе нестабилно време со врнежи од дошт со ветер. Над Алпите, Централна, Источна и Североисточна Европа снег и невообичаено студено време. Над Пиренејскиот и Апенинскиот, како и на југ од Скандинавија, стабилно време со сончеви периоди. Во сабота на Балканскиот полуостров, умерено облачно и нестабилно време со врнежи од дошт, последени со ветер и ниски температури. На планините снег, на крајниот југ на полуостровот, стабилно со сончеви периоди, максималните температури од 9 до 20 степени Целзиусови. Во Македонија во сабота ќе преобладува умерено облачно време со повремени сончеви периоди, ветровито и посвежо со благ пад на дневните температури. Попладне минимални услови за сосем слаби локални врнежи од дошт. Минималните температури ќе се движат во интервал од 0 до 9, а максималните дневни во Македонија утре ќе достигнат 11, односно 19 степени. Во Охрид во сабота времето умерено облачно, ќе има услови за сосем слаби локални врнежи од дошт. Минималната 5, дневната 13 степени. Во недела и понеделник студени, утре со температури од 0, односно минус 3 степени, а во текот на денот времето претежно сончево со локална облачност и свежо. Максималните 9, односно 11 степени. Во вторник умерено облачно време. Ќе има сончеви периоди, но ќе биде потопло. Минималната минус 1, а дневната 13 степени Целзиусови. Време на енергетска криза си помагаме едни на други. Со 80 милиони евра неповратна помош од ЕУ, помагаме да се изнајдат најдобрите решенија за сите. Директна помош за намалување на сметките за електрична енергија за домакинствата и ранливите категории граѓани. Спроведување решенија за поголема енергетска ефикасност и намалување на енергетската зависност. Инвестирање во одржливи и обновливи извори на енергија и забрзување на енергетската транзиција кон зелени решенија. Преземаме заеднички чекори за доброто на сите, затоа што енергијата не поврзува. ЕУ со тебе. Добре дојдовте во светот на Кармен Бау Центар. Во беспрекорно уреден продажен простор, купувањето во еден Бау Центар никогаш не било попријатно. Со гордост ви го представуваме нашиот шоурум Мараци, со најголем избор на плочки од Мараци и санитарија од светски познатите брендови Грое, Колпасан, Идеал Стандард, Рока, Унитас. На располагање ви е нашиот архитект, кој ќе ви помогне во осмислување на вашиот проект. Располагаме со најбогатата палета на ламинат во државава. Одберете од стоте различни дизајни на Swiss Krono. Покрај стандардниот избор на фасадните системи Knauf и Бекамент, ви нудиме богат избор на професионален алат на реномираните производители Bosch и DeWalt. Кармен Бау Центар на улица Железничка. Ресторан Далга. Тамаро е 25 години охридски водички лидер и препознатлив бренд.
Обуките од менеджерскиот тим се доказ за максимална посветеност кон вработените. Tamaro Холдингот се грижи за организацијата и на време од пренесените информации кои отсликуваат тимската работа. Секој успех на вработениот е успех и на компанијата. Маркетите располагаат со производи со висок квалитет, од секакви брендови, по одлични цени. Вкусните печива од Анабела пекарата се веќе омилен појадок на нови потрошувачи во Охрид. Анабела кујната услужува голем број на потрошувачи и компании. Рибарата е секогаш снабдена со најразлични видови на риба и морски плодови. А месарниците располагаат со свежо месо и месни производи во секое време. Уживајте во својот охридски домакин. Tamaro, повеќе од маркет. Добар ден, прво издание на Дневникот на ТВМ. Градоначалникот на Охрид и Министерот за транспорт и врски денеска на пресконференцијата почувствуваа потреба, како што кажа, детално да ја запознат јавноста со предметот за градењето на хотелот на брегот на Охридското езеро во Лагадин. Основата врз која сите градоначалници наназад го поништувале одобрението за градба на хотелот во Лагадин веќе не држи вода и со мериторната одлука на второстепената комисија на Министерството за транспорт и врски завршува предметот со овој инвеститор, кажа денеска на пресконференција градоначалникот на Охрид Кирил Пецаков. По решението на Министерството за транспорт и врски од 1 декември 2022 година, кое станува правосилно на 1 март 2023, со кое се поништува решението на Општина Охрид за прогласување за ништовно на одобрението за градба, без да се врати повторно на одлучување кај Општината, според Пецаков, Општината веќе нема што да преземе по тој предмет. За прв пат во историја, барем за Општина Охрид, второстепената комисија на Министерство за транспорт и врски одлучува мериторно. Меѓутоа, некако што вика законот на вториот пат дека треба да одлучи мериторно, туку одлучува десеттиот пат мериторно и му дава правосилност истиот орган, не јас. Што значи дека истото решение против кое е покренато УПБР 23852 во уште во 2017 година, каде што е прогласено како ништовно, односно одобренијата, се извинувам, кое што е издадено во 2016 година, сега стапува на сила. Како да постапи Општина Охрид кога веќе сето ова дадено од тој? Јас не разбирам зошто е повикот по мене, наместо на тие состаноци кои што ги држиме заедно со министрите, присутни били и од животна средина, и од култура, и од транспорт, да се доведиме во ситуација да дозволат после 10 решенија да дадат мериторно и правосилно. Не е случајно мериторно, ви гарантирам. На 23. декември 2016 година Општина Охрид издава одобрение за градба на хотелот во Лагадин на самиот брег на езерото. 2,5 месеци потоа, на 15. март 2017, Општината истото го поништува. Ненавремено отпочнување со градба спротивно на одредбите од Законот за градење е основот по кој е донесено решението за ништовност на одобрението за градба и врз ист основ во период од 7 години се донесени 10 такви решенија. Инвеститорот во неколку наврати поднесувал жалби до второстепениот орган. Второстепената комисија при Министерството во два наврати во 2019 и во 2020 ја одбива жалбата на инвеститорот и го потврдува решението на Општината. И во двата наврати инвеститорот поведува управен спор со тужба до Управниот суд против Министерството и против Општина Охрид, при што судот наложува враќање на предметот кај Општината. Само градоначалникот Пецаков подпишал две решенија за ништовност на одобрението за градба, првото на 9.6.2021 година, а по второто, предметот не бил веќе вратен назад во Општината, односно второстепената комисија во Министерството одлучила мериторно.
Министерот за транспорт и врски Благој Бочварски на пресконференција која следуваше веднаш по она на градоначалникот Пецаков кажа дека во 2022 година Управниот суд донел пресуда од 10 страни со која го задолжува Министерството да постапи мериторно и дава можност на Општина Охрид да ја прегледа повторно постапката за издавање на одобрението за градба и доколку има друг основ да го огласи за ништовно одобрението по друг основ. Бочварски лично и Министерството како институција биле опоменети од Управната инспекција задолжително да донесат мериторна одлука за хотелот во Лагадин. Сакам да потенцирам, за да биде јасно на сите. Министерството за транспорт и врски не го потврди одобрението за градење на тој објект. Затоа ја укажавме на Општина Охрид по било кој друг основ да ја разгледа постапката за издавање на одобрението за градење и прибавената документација. Затоа што тоа е пресуда и одлука на највисокиот орган во оваа постапка, а тоа е Управниот суд. Исто така сакам да потенцирам дека Комисијата за УНЕСКО дава препорака на Општина Охрид да го преиспита целосно одобрението за градење во делот на целата постапка. И се уште не е јасно зошто тоа не го прави Општина Охрид по 6 години од издавањето на одобрението за градење и не сака повторно да ја разгледа целата постапка, бидејќи се работи за објект од втора категорија во надлежност не на Министерството за транспорт, туку на Општина Охрид. За градоначалникот Пецаков, основата врз која со години Општината носи решение за поништување на одобрението била прецизна и дури и потврдувана од второстепената комисија во Министерството, но министерот Бочварски пак смета дека Општината е незаинтересирана да го разработи детално целиот предмет и да додаде дополнителни аргументи за поништувањето на одобрението согласно насоките од Управниот суд. Нека ми кажи некој било кој оптаму, врз основа на ова втора степено, јас како да пошо да правам јас? Може да го отвори повторно предметот на разгледување во Општина Охрид, нешто што од него во побара и Комисијата за УНЕСКО. И тоа може да го направи по сите основи, само не по овој основ по кој што веќе има пресуда од Управен суд. И доколку не знае како тоа треба да го направи, Министерството за транспорт, јас лично, службите во Министерството, сите правни тимови стоиме на располагање на Општина Охрид да помогнеме во понатамошните постапки со цел да дојде правдата во однос на овој објект, но и за секој друг објект каде што треба да помогнеме. И додека предметот за хотелот на Брегот во Лагадин се шета по институции 7 години и не се знае дали ќе се најде правен лек за одобрението за градба, инвеститорот се очекува да побара и оштета од Општина Охрид, што дополнително финансиски ќе оптерети блокираната Општина. Владата донесе одлука да ги замрзне цените на тестенините и на млечните производи, со што тие ќе се намалат за 15, односно 10%. Соопшти денеска премиерот Димитар Ковачевски на заедничката пресконференција со министерот за економија Кришник Бектеши. Оваа одлука ќе се применува од 16 март 2023 година до 31 мај 2023 година. Од 16 март цените на млекото и млечните производи ќе се намалат за 10%, а на тестенините за 15%, соопштија денеска премиерот Димитар Ковачевски и министерот за економија Кришник Бектеши. Одлуката е донесена на денешната седница на влада, а цените на овие производи ќе бидат замрзнати до 31 мај годинава. За 10, односно 15% треба да се намалат цените по кои овие производи се продавале на 1 март. Се замрзнуваат цените на млечните производи, тоа трајното кравјо млеко со масленост од 2,8, 3,2 и 3,5%, урда, кравјо бело сирење и мешано бело сирење, кравје кашкавал со исклучок на кравје кашкавал без додатоци и пармезан, киселото млеко, павлаката и јогуртот без додатоци. Од тестенините за 8 до 9 денари ќе се намалат цените на шпагетите и макароните. Се замрзнува, односно намалува цената на тестенините, кое намалување се предлага да биде за 15% на цената која се применува во трговијата на мало на 1 март 2023 година, односно во просек за околу 8 до 9 денари. Се работи за тестенини, односно за макарони и шпагети. Исто така и се укинуваат и царинските давачки за увоз на овие продукти за период од 13 март 2023 година до 31 мај 2023 година.
Министерот за економија Кришник Бектеши кажа дека листата на производи чии цени владата ќе ги замрзне ќе се прошири доколку производителите не ги намалат цените на основните прехранбени производи. Анализите на секторот за трговија и на стопанските комори покажале дека и покрај мерките на владата во делот на ограничување на маржата и субвенционирањето на струјата за производителите, повеќето компании на некој начин се здружени да не ги намалат своите профити, кажа Бектеши. Согласно сите анализи од секторот за трговија, но и од стопанските комори, се утврдува дека повеќето од компаниите ја користат максималната маржа која е наведена и на несекав си начин се здружени се со цел да не ги намалат нивните профити. Затоа одлучивме како Министерство за економија во соработка целосно со председателот на владата да го менуваме моделот и сега да одиме на замрзнување на цените на овие производи кои веќе ги наведов. И ќе ни останат само шеќерот, јајцата од кокошка и македонски ориз, кои во наредната недела ќе се направат анализи за истите овие производи, кои најверојатно, ако не ги намалат цените и таму, ќе се донесат вакви одлуки. Ова е второ замрзнување на цени годинава. Предходно владата на 28 февруарија замрзна цената на белиот и полубелиот леп со тежина од 450 грама на максимални 33 денари и ја укина субвенцијата за струја на производителите од прехранбената индустрија затоа што не го испочитуваа договорот со владата за намалување на цените. Министерот за економија Бектеши се осврна и на можноста за продолжување на субвенционирање на трошоците за електрична енергија на општините и јавните предпријатија. Значи има барање од општините за да продолжи субвенционираната струја за јавните комунални предпријатија и основните и средните училишта. Јас сакам да ги повикам општините тоа да го направат како здружение, дали преку ЗЕЛС или преку друго здружение, тоа е нивна работа, да достават барање до владата, согласно калкулациите, анализите, што ќе ги направиме, ние секако дека кога се има простор, ќе им излеземе во пресвет. Што значи ова? Ова значи дека и обврските нивни што ги имат, ние сме подготвени да ги покриеме како влада, но треба јавно да излезат и да им кажат на граѓаните зошто бара зголемување на цената за водата за пиење. Јавно нека излезат и нека кажат зошто го бара тоа. Заради тоа што моментално користат субвенционирана електрична енергија за нивните водостопанства. Ако во случај ги зголемат цените на водата, нема да има подршка од страна на владата, пошто ние ги подржуваме со буџет кој се полни од страна на граѓаните. Ако не ги зголемуваат, ние секогаш така ќе продолжиме. По трет пат се одложи судењето против тројцата гинеколози од Струшката болница, кои се товарат за тешки дела против здравјето на луѓето. Според обвинението, поради лекарска грешка при породување, родилката Јилда Свеапоска, медицинска сестра од Дебар, остана без три органи – јајник, матка и бубрег. Веапоска вели како одминува времето, таа се чувствува се полошо и физички и психички, а дополнително е изложена на трошоци за секое доаѓање на ручиштата во Основниот суд Струга. По трет пат се одложи судскиот процес против тројцата гинеколози за случајот со родилката од Дебар Јилда Свеапоска, која при царски рез во болницата во Струга остана без три органи – бубрек, матка и јајник. Денеска одлагањето беше поради отсутство на адвокатот на трето обвинетата лекарка. Веаповска вели, како одминува времето, таа се чувствува се полошо и физички и психички, а дополнително изложена на трошоци за секое доаѓање на рочишта во Основниот суд Струга. Но вели, не се откажува од барањето правда. Сметам дека ова е само одлагање и купување на време. После сето тоа сторено, имав уште еден оперативен зафат. Се лекувам на психијатрија. Се повеќе и повеќе ми се влошува здравјето и психички и физички. Во случајот обвинети се тројца гинеколози од Струга, кои се товарат за тешки дела против здравјето на луѓето, затоа што при породување поради лекарска грешка на Веаповска и оштетиле бубрежната артерија. Адвокатот вели, очекуваат да се забрза судскиот процес. Сепак премногу време одминува по основа судење. Очекувам дека последното рочиште ќе се убрза целокупниот процес и ќе дојдеме до
првостепена пресуда во најскор можен рок. Досега е одржано само едно ручиште во јануари, кога сведочеше оштетената. Медицинската сестра Илда Звеаповска, таа ни солзи раскажуваше за целата голгота која ја минала во болницата во Струга. Тогаш докторите Мухамед Асани, неговиот син Блертон Асани и Лилјана Јовановска кажаа дека не чувствуваат вина. Следното ручиште е закажано за 9 мај. Излезе од печат прирачник за деца со дислексија, насловен Џуџето Јоханухан Папатакапов Смирнов. Станува збор за сликовница со 11 илустрации, издадена од страна на Сдруженијето за потикнување на развојот на книжевноста и други уметности, Креативна верига, а поддржан од Министерството за култура на Република Македонија. Илустрациите се на Александар Илиевски, текстот е на Мерсиха Исмаиловска. Прирачникот ќе биде промовиран во Охрид во понеделник на 13 март во 11 часот во кафе бар Шила. Јоханухан Папатакапов Смирнов имаше долго име, но бидејќи џуџе, самиот беше кус и тоа му годеше. Вака започнува прирачникот за деца со дислексија за кој илустрациите ги направи охријанецот Александар Илиевски. Тој е поранешен дипломец на Универзитетот за информатички науки и технологии Свети Апостол Павле од Охрид, а сега на магистерски студии на одсек медиумски телекомуникации во Марибор, Словенија. Инспириран од расказот на неговата поранешна професорка Мерсиха Исмаиловска, насловен како џуџето Јоханухан Папатакапов Смирнов, на Александар му биле потребни 2 години визуелно да ги оживее ликовите во овој прирачник кој децата со дислексија ќе може да го користат и како боенка. Станува збор за 11 илустрации од кои претходно имавме повеќе, но најдобрите се избраа за печатење. Последниве 2 години работам така побавно, но гледам да се доста точно и креативно избрани елементи, значи секоја линија, секој елемент во оваа книга се точно смислени. И ми треба, мислам дека 2 години негде да се реализира цел проект. Изданието на овој мално корисен прирачник од Сдруженијето за потикнување на развој на книжевноста и други уметности Креативна верига, а поддржано од Министерството за култура на Република Македонија. Александар вели дека нему како илустратор нему е целта само да го прикаже собствениот уметнички израз пред општеството, туку со тоа да придонесе за заедницата токму онака како што се надева дека ќе направи со прирачникот за деца со дислексија. И мислам дека добра идеја беше на нашиот дизајнер во тимот, Владимир, кој одбра фонд кој е направен стрикно за деца со дислексија, кои ќе можат подобро и полесно да разликуваат букви, да читаат добро. Самата идеја на овој проект не беше само да се издаде сликовница, него да се направи, можам да кажам, некој бренд кој понатака би излегле анимирани филмови, играчки за деца, сликовници, бидејќи како предходно бев аниматор за цртаната серија Светот на Биби. Илиевски објаснува дека сите заинтересирани родители и професионалци на кои дислексијата им е предизвик може да го набават ова издание преку Сдруженијето Креативна верига. Моментално Александар работи на уште еден проект на Матичниот универзитет во Марибор, посветен на реката Драва, а не крие дека како љубител на анимацијата и стрипот Негов сон е анимирано издание на џуџето Јоханухан. Промоцијата на џуџето Јоханухан Папатакапов Смирнов ќе се одржи во понеделник во 11 часот во кафе барот во Охрид. Преку Центарот за развој на Југозападниот Плански регион, Програма за равномерен регионален развој започна инфраструктурните зафати за реконструкција на општинската зграда во Општина Дебрца, село Белчишта. Започна реконструкцијата на општинската зграда во селото Белчишта, Општина Дебрца, во првата фаза. Планирано е во оваа фаза да се изврши реконструкција на кровната конструкција, потоа спомен собата од Народно-ослободителната борба во објектот, а ќе се постапи и ПВЦ дограма во одредени простори и објектот, каде дограмата беше стара дрвена.
Проектот се реализира преку Центарот за развој на југозападниот плански регион, програма за рамномерен регионален развој за 2022-2023 година. Вкупната вредност на работите изнесува 4.461.007 денари, од кои 3.695.600 денари ги обезбеди Центарот за развој на југозападниот плански регион преку Бирото за регионален развој, а 765.407 денари се учество на Обштината Деберца. Во втората фаза, за која се подготвува апликација за користење на средства од програмата за рамномерен регионален развој за 2023-2024, се планира целосна реконструкција на зградата, вклучително и големата повеќенаменска сала на Обштината. Во продолжение да ги погледнеме и вестите од светот. Кинескиот председател Си Джинпинг обезбеди трет 5-годишен председателски мандат. Кандидатурата на Си, која беше единствена предложена, ја подржаа речиси 3000 членови на кинескиот парламент. Ваквиот историски председател во земјата ќе му овозможи на 69-годишникот да стане шеф на државата со најдолг стаж во модерна Кина. На внимателно изведената церемонија во Националниот народен конгрес во Пекин си ја кренал десната тупанце и ја ставил левата рака на црвената кожна од кинескиот устав. Назначувањето на председателската функција од страна на кинескиот парламент доаѓа од како во октомври минатата година на Джинпинг му беа доделени уште 5 години како шеф на кинеската комунистичка партија и војската, две незначајни лидерски позиции во кинеската политика. Но почетокот на неговиот трет председателски мандат доаѓа кога Кина, втора по големија економија во светот, се соочува со големи предизвици од човекови права, закрепнување од политиката за нулта ковид, слаба глобална побарувачка, кревка доверба меѓу потрошувачите и бизнисите, па се до затегнати односи со Вашингтон и Западот поради Тајван, како и поддршката на Пекинг за Русија. Во Хамбург во масовно пукање загинаа досега најмалку 7 лица. Полицијата на Твитер објави дека е во тек голема операција во областа Алстердорф. Бил пишува дека најмалку 7 лица се загинати. За сега нема сигурни информации за мотивот на злосторството. Ве молиме да не споделувате неверодостојни предпоставки или да ширите гласини, соопшти полицијата во Хамбург. Полицијата потврди дека пукањето се случило во центар на Еховени сведоци во улицата Делбеге. Жителите на Хамбург преку апликација околу 21 часот добиле предупредување дека имало пукање и дека тоа го извршил сторител за кој се верува дека е најверојатно сега веќе мртов. Ситуацијата е се уште прилично нејасна, но Хамбургер Моргенпост јавува дека најмалку 6 мртви биле пронајдени на местото на злосторството, за кое вела дека бил храмот на Еховините сведоци. Бил за посветување известува дека досега 7 загинали и 7 се тешко повредени, 18 полесно. Амбулантни возила се на место на настанот, германската полиција се уште трага по останатите нападачи, јавуваат локалните медиуми. Палестински нападач отвори логан врз цивили во преполна улица во центар на Тел Авив, при што ранил 3 лица пред да биде застрелан и убиен од израелската полиција. Престрелката следува неколку часа откако израелските сили при рација убиле тројца палестински милитанти во окупираниот Западен брег. Нападот се случил на популярна сообраќајница исполнета со продавници и ресторани. Тел Авив во моментот на инцидентот бил преполн со луѓе бидејќи во градот се одржувале антивладени протести. Според израелските безбедносни служби, лицето за време на нападот било застанато на средина на улицата и неселективно почнало да пука со пиштолот, но полицијата успеала брзо да го совлада. Селото Понтерион во Франција го погоди торнадо кое предизвика голема материјална штета во четвртокот. Мештаните вела дека торнадото се спуштило врз нив околу 17 часот. Се леташе. Целото село, сите автомобили беа уништени, вели жител на Понтарион. Во селото живеа 360 жители, а пожарникарите примиле повеќе од 150 повици. Селото и речи си целосно уништено, крововите на куќите се однесени, има спасувачки екипи пожарникари, изјави началникот и додаде дека пожарникарите во селото имале повеќе од 90 интервенции. За среќа не се пријавени повредени. Ова е се во првиот дневник на ТВМ. Ви благодариме што не следевте. Пријатно.